Здраво, ова е 387-то издание на Видеологија со Златко Ѓеревски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збирана први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е Sorry Baby од Ева Виктор, во кој станува збор за Агнес, глумена од Ева Виктор, која е професорка по книжевност на коледж во Нью Ингланд, која се присетува на незините додипломски студии под раководство на незиниот професор Престон Декер, чија прва книга ја идолизирала, меѓутоа една вечер ќе ја злоупотреби тој својата позиција и премине границата на професор и студентка, чин кој ќе остави коренити последици во животот на Агнес, која нема ни да може да го пријави Декер за тоа што ќе си даде отказ од факултетот и останува во неа празнотијата и јадежот дека неја има добиено казната која ја заслужува. За да биде иронијата поголема, години подоцна таа ја добива неговата работна позиција и канцеларијата. Кога се мисли на непретенциозни, независни Sundance Slice of Life драми, се мисли на овој филм. Крајно неспектакуларни, антиклимактични пресеци на нечие постоење во кое сме втурнати како гледачи да сочувствуваме со нивните интимистички агонии и сомневања. Агнес е еден од тие интригантни ликови кои се жртви на насилството врз низиното тело, меѓутоа одземено е легитимното право за одмаздување, без разлика што во дадена инстанца милува да ја запали канцеларијата на злосторникот, во што ќе се предомисли кога ќе преовлада разумот. Големината на филмот се крие во леснотијата со која се справува со една ваква траорна проблематика, која доколку завршеше во туѓи раце ќе беше нагазена и траумата и самиот чин, меѓутоа Виктор не ни дозволува да се оддалечиме од незиниот лик, кој во појдена точка се обидува да се врати назад во колоквијалното јас, покрај љубоморната колешка и останатите пријатели и колеги, која одбива да ја прифати неволната промена која ја има иницирано овој немил и грозен настан, кој со помош на вдомување на мачката и демонстрирањето на грижата се проектира грижата која ликот ја нема добиено, бидејќи светот е сурово место во кое ќе продолжат да постојат злоупотребувачи и жртви. Накратко и за злоупотребувачот, како што ќе дознаеме, ова не му е првиот ексцес и злоупотреба на позицијата на моќ. Може да хипотетизираме колку излети надвор од бракот имал во минатото и како избегнувал да се сноси со последиците од искористувањето на младешката доверба во неговиот авторитет. Средовечен маж кој подклекнувал под искушението студентките, приказна стара колку и Америка. Но не е филмот за него, туку за надежната студентка со аспирации за својата иднина, живот кој тој едновремено го вообличил и непотребно исполнил со тага и вина, иако од него само барала валидација на потенцијалот кој го поседува, да биде земена под закрила, а не искористена. Комичните аспекти доаѓаат во преден план преку животните согледби и сувопарните коментари, која донесе свежина во независниот американски филм, од која многу може да научат формуличните бездушни холивудски блокбастери. Посведочуваме на процесот на собирање на парчињата од скршената душа, нивното лепење и продолжување со животот напред, и ги воочуваме пукнатините кои повремено ги обелоденуваат колоквијалните случувања. Иронијата е дотолку поголема кога професорката треба да коментира за Лолита и заземе нејзин став над моралниот релативизам. Агнес е лик кој со хуморот се брани од наездите на животот. Жените на факултет кои не прават ништо за да помогнат, но си кажуваат дека се жени кои сочувствуваат, емпатија која ја нема од докторот по прегледот за силувањето, се неколку од сатиричните секвенции кои бликаат во најмрачните мигови, па поигрувањето со докторот од пациентките е потполно оправдано. Да е жив и здрав соседот кој докажува дека не се сите мажи монструми, кој исто така послужува за да согледаме колку е тешко на Агнес да сподели повторно интима. Агнес ја запознаваме како преживува траорни мигови, препуштена на прангиите на осаменоста и безволноста, безперспективниот живот, што е друго лице на девојката на која се транспонираме во флешбекот на рефлексивниот филм, која го имала цел живот пред себе, пред да биде покосен, кој не би бил толку поднослив да не е најдобрата пријателка покрај неа, солидарно со настроение да ја збогати хуманата димензија.
Забележувам траги од млада итерација на Грета Гервиг во Виктор, или пак Джени Слейт и Илана Глейзер, ако се наклониме на низината комична страна, но ќе видиме каде ќе ја носи низината кариера. Ако треба да се смести во некаков си најсоодветен дом со истородни филмови, тогаш би бил цимер со делата како Ариел Пейн и I Used to be Funny, комични филмови со трагична позадина, така наречени траумедии, односно потисната траума и незадоволство, а иако на хартија е близок до поджанрот на рейп ревенж филмовите, никогаш не се реализира како таков, што значи дека јас би го држал понастрана од MS-45, I Spit on Your Grave или Revenge и American Mary. Музичките миниатури се компонирани од Лија Куанг Русли, која употребува хор и пијано за да се долови елегичноста, во кој се протнува и доза на игрива мелодија, што соодветствува на жанровската мешавина на творбата која е пресликана и во музиката. Композициите дополнително се обработени со електронска текстура, за да се додаде еден модерен звучен контекст, иако се цели на ненаметливиот удел на музичките вињети во филмот, каде се истакнува каењето во флешбекот на ликовите. Кинематограферката Мија Сиофи Хенри, која се возела во багажник додека се снимале сцените во кои Виктор го вози автомобилот, кога не е во багажник, во секој кадар ја уловува Агнес и додека устане затвора за незините погледи на свет, но исто така и кога устане отвора за да го изнесе потиснатиот гнев, се бркаат симетриите во двоплан, дзиркаме низ полуотворени врати за да ја видиме вистинската Агнес, доколку ни дозволи се разбира, која е наискрена во тоалет, кога лесно е издвоена од судницата и во училницата, но не очекувајте грандиозни кинематограферски решенија, туку умесна игра на дистанцата помеѓу ликовите во кадар и нивното зближување. Монтажери се Ренди Еткинс и искусниот Алекс Офлин, кои го создаваат фамозниот мечкат, кој треба да биде се содржател на чинот на злоупотребата на довербата, што симплистички го доловува вон кадар, а има удел во секој нареден кадар, додека пак фрагментирањето на флешбекот е од помош да му даде јасна назнака на гледачот во која фаза од помирувањето со судбината се наоѓа Агнес. Ева Виктор се режисери родени во Париз, израснати во Сан Франциско, кои повеќе се познати по актерските изведби пред камера и во ТВ серијата Billions, отколку зад неа, со оглед на тоа што зад единствено биле на помош на Джейн Шоенбрум, кога го снима Sundance хитот I Saw the TV Glow. Меѓутоа не смее да биде заборавена помошта која ја добиваат од продуцентот на филмот Бери Дженкинс, кој имал доверба во нивната визија, а за да се сними инди филм во САД, тоа е повеќе од потребно. Прашањето кое си го поставувам е дали Ева Виктор се способни за нешто повеќе од оваа интимистичка приказна или ова е максимумот што може да го реализираат како режисери. Дали американскиот независен филм е плафонот кој може да го достигнат или имаат уште приказни за споделување, уште предизвици за надоградување. Јас се сомневам дека ќе добиеме нешто повредно од Ева, од овој филм, но останува времето да ме демантира. Филмот имаше својата премиера на Sundance, каде ја доби наградата World of Salt за незиното елиптично сценарио од селекцијата на американски драми, потоа играше на неколку американски филмски фестивали, пред да биде прикажан во селекцијата Directors Fortnight на Кан, а потоа играше на Карлови Вари, Единбург, Валјадолид, Мелбурн, Стокхолм, Рејкјавик, а пред A24 да победат во војната за наддавање на правата за филмот против Муби, Неон и Searchlight со $8 милиони и да го прикажат во киносалите и заврши на HBO. Филмот не беше наменет за збогатување на киноблагајните и со $3 милиони не го постигна тоа, но го очекувам да биде во конкуренција за неколку Independent Spirit награди, би бил изненаден доколку не е во игра, барем во категоријата главна улога и најдобар филм. Кревка и чувствителна драмедија, трагикомедија за начинот на кој една траума умее да се вгнезди во телото, се репресира и бара начини за справување со неа, затоа што животот тече напред, без разлика на тоа дали правдата е задоволена, жртвата ќе мора да ги залепи незините скршени аспирации за животот кој би можел да го живее, доколку не би ја добила улогата на жртва. Ако морам да го евалуирам, тогаш sorry baby, од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 387-то издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Последете и по останатите рецензии на виртуелната полица. И благодарам за вниманието. Поздрав!